Откако првиот човек на фудбалските третолигаши од Истокот, Владо Андов, ги прозва општините дека поради предизборниот период не им превеле пари на клубовите, поради што овие не можеле да ја уплатат котизацијата, за прозвана се најде токму општина Кочани. Од таму со соопштението упатено до медиумите реагираат дека предвидените средства од вкупно 330.000 денари за првото тримесечие во целост му се пуштени на сметката на ГФК Осогово, а зошто клубот не ја платил котизацијата не им е познато. На 12 март во рубриката соопштение на својата веб страница ГФК Осогово под наслов "Кој се игра со името на ГФК Осогово" остро им порачува на првите две страни да не го вплеткуваат во политичките игри и им порачува секој да се ја гледа својата работа. При тоа од клубот наведуваат дека информацијата за неплатена котизација е неточна и на штета на угледот на клубот, како и дека општината не им ги исплатила сите средства според програмата за спорт, туку дека се должни уште 52.500 денари. Од управниот одбор на ГФК Осогово уште и порачуваат дека општината во иднина пред да излегуваат со соопштение за клубот, прво да ги исконтактираат за да не бидат во заблуда и да не шират заблуди. Највпечатлива е завршната констатација дека секој како нив треба да се ја гледа својата работа, поради која моментално се први на табелата и најпопуларен клуб во државата според следбениците на Твитер и Инстаграм. Дури и при било какви споменувања на името на Осогово, во иднина управниот одбор бара да биде исконтактирано. Јавноста само јавно се прашува како се случи во конкуренција на праволигашите Вардар, Шкендија, Академија Пандев, токму третолигашот Осогово, кој игра во Крпена лига, да биде најпопуларен клуб во државата.